Често пати се наметнуваат прашањата како граѓанските организации да ги согледаат вистинските ефекти од спроведувањето на јавните политики. Дали се тие оправдани, исплатливи, одржливи? Конечно, дали навистина придонесуваат кон подобрување на општествената состојба? Добре дојдовте на првото од 6 кратки едукативни видео презентации кои што обработуваат клучни теми поврзани со преговарачкото поглавје 20, предпријатија и индустријска политика, развиени во рамки на проектот Јакнење на капацитетите и механизмите за поддршка на реформскиот процес на поглавје 20, финансиран од Европската унија. Спроведувањето на секоја јавна политика предизвикува одреден процес на промени и се стреми кон постигнување на 3 нивоа на резултати – продукти, исходи, влијанија. А нивното следење и мерење се врши со помош на мониторингот и евалуацијата. Мониторингот или наблюдувањето е континуиран процес на прибирање информации за моменталната состојба на спроведувањето на интервенциите. Тој помага да се процени дали на краток рок се потребни корективни активности околу временската динамика, буџетската рамка или други употребени ресурси. Евалуацијата или оценување е спорадичен процес преку кој во даден момент, во одредена фаза на спроведување или пак на самиот крај, се оценуваат постигнатите резултати во однос на очекуваните. Иако различни, овие два процеси се тесно поврзани, бидејќи податоците прибрани со мониторингот се користат во текот на евалуацијата. Евалуацијата треба да даде одговор на следниве 5 клучни критериуми. Релевантност, односно колку е значајна или соодветна интервенцијата за потребите на заедницата. Ефективност, дали и во кој степен се остварени целите на интервенцијата. Ефикасност, дали се целите остварени со оптимално користење на ресурси. Влијание, дали интервенцијата придонесува кон остварување на повисоки стратешки цели и одржливост, односно дали позитивните ефекти од интервенцијата се одржливи на долг рок. Алатки за мониторинг и евалуација. Алатките за мониторинг и евалуација што најчесто се користат се нарекуваат рамки за мониторинг и евалуација. Меѓу другите ги вбројуваме: логичка рамка, теорија на промени, системско мислење, најзначајни промени, most significant change, собирање исходи, outcome harvesting. Сите тие нудат корисни насоки за спроведување на мониторинг и евалуација, а за изборот на најсоодветната рамка би требало да се земат предвид повеќе фактори карактеристични за спроведувањето на интервенцијата. План за мониторинг и евалуација. За успешно спроведување на мониторинг и евалуација на јавните политики потребен е план за мониторинг и евалуација. Станува збор за водич кој на едноставен начин помага да се следи напредокот и да се даде одговор на клучните прашања. Преку кои индикатори ќе се мерат посакуваните исходи? Со кои методи ќе се прибираат неопходните податоци? И колку често ќе се прибираат податоците? Пример за план за мониторинг и евалуација. Очекуваниот исход – подобрен пристап до финансии за зајакнување на конкурентноста на малите и средни предпријатија се следи преку 3 специфични индикатори кои имаат дефинирана почетна и целна вредност, број на предпријатија кои добиле средства и техничка помош, придонес на малите и средни предпријатија во бруто домашниот производ и бројот на вработени во малите и средни предпријатија. Соодветно, за секој индикатор се наведени методите кои ќе се користат за собирање на податоците и изворите. Одобрени апликации и извештаи од Министерството за економија, извештаи од Државниот завод за статистика, од Агенцијата за вработување. Во последната колона се опишуваат фреквенцијата на собирање податоци за секој индикатор соодветно, тримесечно, годишно. Индикатори. Ке истакнеме дека добро осмислени и релевантни индикатори се клуч за успешен план за мониторинг и евалуација. Тие нудат едноставен и сигурен начин за мерење на постигнувањата, за потенцирање на промените или пак за оценување на успешноста на одредена политика, институција или организација. Често пати ќе го сретнете терминот SMART индикатори, што значи specific или специфични, measurable или мерливи, achievable или остварливи, relevant или релевантни, time-bound, временски одредени. Препорачливо е да се изберат комбинирани индикатори кои посочуваат квантитет и квалитет и да се изберат само најважните и најстратешките.
Максимум 3 до 4 индикатори за секој резултат. Најчесто користени методи за прибирање на податоците се следниве. Анкети, кои преку внимателно избрани прашања овозможуваат и квалитативните аспекти да се квантифицираат преку сумирањето на резултатите. Но треба да се внимава да не се употребуваат нејасни прашања, жаргон, сленг, кратенки, сугестивни прашања и слично. Особено корисни се онлайн анкетите како Google Forms, SurveyMonkey, Typeform, кои нудат повеќе предности. Интервјуа. Лице в лице, структурирани и неструктурирани интервјуа, со кои може да се приберат повеќе свежи, квалитативни и квантитативни податоци од засегнатите страни, кои се директно вклучени во политиките предмет на истражувањето. Фокус групи. Или интервјуа кои потикнуваат дискусии во мали групи од 6 до 10 луѓе, водени од модератор, кој што треба да ги насочи учесниците кон групна интеракција и да обезбеди тие да се чувствуваат слободни да ги искажат отворено своите ставови. Станува збор за квалитативна метода. Тестирање пред и потоа. Алатка која се користи кога е потребно да се измери учењето како резултат на спроведените активности, да се анализира соодветноста на поставените цели, да се препознаат потребите на групата или индивидуите за дополнителна поддршка, да се наведат дополнителни потреби за надградување на знаењата. Анализа на релевантни документи вклучува преглед на меѓународни и домашни документи, потребни за оценка на политиките, како што се правни акти, извештаи, анализи, статистички податоци и слично. Откако го образложивме значењето на мониторингот и евалуацијата, направивме преглед на елементите на мониторинг планот и наведовме повеќе методи и алатки за мониторинг и евалуација. Дојдовме логично до прашањето: како граѓанските организации да ги применат стекнатите сознанија од мониторингот и евалуацијата на политиките? Одговорот е преку застапување, кое што може да се врши преку дебати за време на настани со станоци, настани кои би можеле да се организираат како панел диалози, брифинзи за политики, затворени состаноци, учество на конференции, публикации, анализи, инфографици, коментари, куси извештаи за политики наменети за функционери, извештаи за политики, студии, социјални медиуми и веб страници, интеракција со медиуми, вмрежување. На крајот на оваа презентација би можеле да сумираме дека процесите на мониторинг и евалуација се можне значајни за сите активни засегнати страни кои делуваат кон подобрување на одредени области од поглавието 20, а истите ќе им овозможат информирано да се залагаат за промени, да започнат дискусии и преговори за промена на политики, не само со функционерите, туку и со сите засегнати страни, да дадат свој придонес кон јакнење на јавната свест за промените, да го подобрат јавниот имидж на својата организација, да минат и самите низ процес на ефективно учење и надградба на сопствените капацитети и да постават основа за планирање на идни активности и проекти. Овде накусо ви ја образложивме темата мониторинг и евалуација на јавните политики. Следете ги и наредните видеопрезентации кои нудат корисни информации за вашата работа и секако значат и мотивираат и ваше учество во подобрувањето на јавните политики.